Почитувана македонска јавност, во Македонија во моментов, сега, се случува буквално демографска катаклизма. Никогаш, никогаш помалце родени бебиња и страшни, ужасни демографски падови. Почитувани, само во месец март оваа година во Македонија има 18 проценти помалку родени бебиња одошто минатата 2022 година. 2022 година беше најлошата, убедливо најлошата демографска година во историјата на Македонија со најмалку родени бебиња. Е, на таа најлоша година, сега во март имаме 18 дополнителни родени бебиња помалце. Тоа значи празни училишта, празни градинки, празни градови и села. Тоа значи пуста, пуста земја. Овие бројки се ужасни. Ова се политиките на Таче Ковачевски и Стево Пендаровски. Тие политики буквално уништуваат Македонија. За Македонија да живее и преживее, мора, мора, мора овие нивни политики да бидат час поскоро поразени. Ќе ви соопштам неколку бројки, почитувани присутни. Значи, во март 2022 година родени се 1557 бебиња. Во март 2023 година родени се 1279 бебиња во Македонија. Тоа е 278 бебиња помалце. Само во еден месец. Тоа е фрапантен и ужасен пад од 18 проценти. 278 родени бебиња, тоа значи само во еден месец 14 паралелки помалку со деца. 14 паралелки со 20 деца. Имаме еден куп места и еден куп школи, каде што имаме паралелки со три деца, пет деца, седум или девет деца. Во првиот квартал 2023, во однос на, уште еднаш ќе повторам, најслабата во историјата со најмалку родени бебиња, 17.700 бебиња се родени во Македонија 2022 година. Сите негативни рекорди се пробиени. Значи, во првиот квартал минатата најлоша демографска година родени се 4009 бебиња. Во овој квартал, 2023 година, родени се 3656 бебиња. Тоа е 353 помалце бебиња за еден квартал, односно намалување на квартално ниво во однос на најлошата година од 9 проценти. Тоа значи дека Македонија исчезнува. Тоа значи дека Македонија ја нема. Тоа значи дека со овие политики на Таче Ковачевски и Стево Пендаровски ќе имаме празни училишта, празни градинки, празни полиња, празни села, празни градови, испразнети маала, без детски џагор. Тоа значи дека буквално стануваме пуста земја. Нема ниту една земја, ниту една земја во светот во март која што има ваков пад, 18 проценти. Најлоши во светот. Најлоши во светот. Уште еднаш, на Македонија, за жал, со Стево Пендаровски и Таче Ковачевски, и се случува демографска катаклизма, колапс и буквално катастрофа. Мора, мора да најдеме сили да ги поразиме овие политики. Затоа што Македонија буквално се тенчи и исчезнува. Повелете, дали имате прашања? Доколку нема прашања, ви благодарам што дојдовте на оваа пресконференција. Кажав доста бројки. Овие бројки можете да ги видите на сајтот на Заводот за статистика. Ова се поразителни бројки, што ги допираат сите во Македонија, сите градови, сите региони, сите етникуми, сите градови и села. Навистина, поразно, болно и ужасно. Ви благодарам што дојдовте. Поздрав.